Откако CT5 стана глобално најдобро продаваниот модел на марката, Кадилак ги лансираше неговите унапредени верзии. Лимузината, која е во производство од 2020 година, доби суптилни естетски корекции и помодерен интериер, но ги задржа истите мотори. Изменети се светлата, маската и браниците, кои се забележливо поагресивни, посебно кај врвната Blackwing верзија. Во кабината е различен 33-инчен дисплеј за инструментите и мултимедискиот систем, кој ќе прикажува и телеметриски податоци за возачот да може да ги анализира своето однесување на патот. Стандардната опрема вклучува прилагодливо ослонување, брембо со пирачки и електронска блокада на диференцијалот. Покрај основниот дволитарски мотор со 237 коњски сили, Кадилак CT5 ќе биде на располагање и со трилитарски Twin Turbo V6 со 360 и 6,2-литарски компресорски V8 агрегат со 668 коњи, кој на воодушевување на ентузијастите ќе се нуди и со мануелен менувач. Со него до 96 километри на час забрзува за 3,4 секунди, а максималната брзина му изнесува 320 километри на час. За останатите е резервирана 10-степена автоматика, а погонот може да биде само на задните или на сите четири тркала.